Жетвата на оризот јесен во први ќе ја започнат земјоделците од општина Чешиново Облешево. Свечениот почеток на зажнејувањето е во рамките на Денот на општината 21 септември, Мала Богородица. Потоа, зависно од временската ситуација, жетвената кампања ќе одвива на динамика до крајот на септември и особено во текот на октомври. Сопствениците на комбајни ги вршат последните подготовки за вклучување во жетвата. Во отсуство на официјални податоци, во жетвата ќе бидат вклучени над 70 комбајни, главно од постара генерација, кои се очекува да го соберат родот за 40 до 50 дена. За прв пат годинава во жетвата ќе се вклучат и нови комбајни со јапонска технологија, кои треба да придонесат за подинамична и побрза жетва, плюс поквалитетно собирање на родот со намален растур од 10 на 2 до 3 проценти. Земјоделските стручњаци проценуваат дека во прво време ќе се жнеат турските сорти ориз, бидејќи имаат пократок рок на вегетација, а подоцна и останатите. Проценките за преносите се можно оптимистички, бидејќи во одредени реони се очекуваат рекорди. Во целина на вкупните површини од околу 4500 хектари се очекува просечен род од 5500 до 6000 килограми по хектар или вкупна реколта од 25.000 до 30.000 тони арпа. Инаку, земјоделците се ангажирани околу прокопувањето на одводни испусти за истекување на водата и сушење на почвата заради поефикасна жетва.